лидерот во Д-групата Дискон Царовски забележа нови 3 бода, откако убедливо со 5 спрема 0 триумфираше над екипата на Данан Сад Бик Инженери. Положениот Соколовски, кој со четвртиот и петтиот поводо на турнирот, донесе водство за првиот дел. Трајчевски во вториот дел продолжи онаму каде што застана Соколовски во првиот и со два погодоци во серија донесе убедлива пренос за Дискон Царовски, додека петардата ја комплетираше Сулеман во финишот на мечот. По две одиграни рунди, екипата на Дискон Царовски се пласираше во наредната фаза, додека Данан Сад Бик Инжиниринг е се подалек од пласман во нокаут фазата. По две одиграни рунди, екипата на Дискон Царовски се пласираше во наредната фаза, додека Данан Сад Бик Инжиниринг е се подалек од нокаут мечевите. По третата рунда е се средна Данан Сад Бик Инжиниринг, ресторан Балкан и Дискон Царовски практик ерден. Актуелното освојувач на Велигденскиот турнир Виспек со пресвар на Солова Телеком со 4-2 и ја забележа втората победа во Г групата. По минијот прв дел, трците се разбудија во вториот. Први да предна стигнаа поштарите преку Симоновски, кој беше прецизно на белата точка. На погодокот на Телеком, Виспе возврати со 3, резултатот го изеднача Киргиевски, а пресвртот го направи пазарковскиот пенал. Со вториот половина на мечот, Киргиевски зголеми на 3-1, додека покерот го комплетираше Ристевски. Вториот гол на Телеком беше дело на Марковски. Победовме со 1-0, што е реален одраз на силите на почетокот, со оглед на возраста што имаме. Меѓутоа, Виспо е по-квалитетна екипа, по-млади фудбалери. Се надевам дека ќе одам многу далеку на овај турнир и дека ќе бидам меѓу првите 3 екипи. Што се однесува до нас, нашето учество е доволен доказ на, да речам, целокупната организација на турнирот, добра, се надевам дека овој турнир ќе е традиционален и им честитам на организаторите за една ваква добра идеја, која што мислам дека ќе трае со години. Се надевам дека и другата година, ако не послужи здраве, ќе играме. Од сега понатаму ќе ја гледаме, ќе следиме текот на станице и ќе навиваме за подобрите. Пала честитки добротивничката екипа, се бореше, мислам, изиграја фер и коректно. Виспо игра така стално во почеток на турниров, играат многу незгодно, играме многу слабо, почиме со сите, не дека ги подсембиме, така играме, па второ полувреме докажав нека сме подобри од нив и мислам дека заслужено победивме второ полувреме. Па понатака ние се знае дека ќе се стегниме, ќе со појаки екипи играме подруг фудбал, подруга тактика, во моментов толку со оваа екипа. Па јас кажав пред да почнете турнирот дека мои фаворити се на турнирот Бекче, Бел Мерцедес, Битолчаните Брник и ние тука можам да се ставам во нас. Ние не се предаваме, три пати играме со ред финале, значи три години со држава, три пати финале, ние ќе од позадина. Тие се, пред се, тие треба нас да не бркаат сега за да освојат нешто. А тие се 4 екипи, мислам дека од нив ќе бидете шампиона, друга екипа не може до другите. Вториот меч од Ге групата, Инбокс, со 2-0 го создава тимот на Бетет Хоп. Мрежите мируваа во првите 20 минути. Стрелци на поводоците во вториот дел од мечот беа Кочевски Валентин и Габриловски Дарко. По две кола Виспо има 6 бодови, Бетенхом и Имокс по 3, а Телеком е на Фенерот без бодови.
во третото решавачко коло од Г групата ќе се сретнат Телеком Инбокс, односно Виспој Пететком. Па добро изигравме денеска. Ние сме сепак една млада екипа, имаме уште многу за играње, па ги тепавме втората утакмица, имаме три бода, имаме шанси да задаваме понатаму, па ќе видиме за понатаму сега. Првпат настапувате? Да, првпат, да. Турнир како да. Па убо, преубо. Да, кој една млада екипа сите те подржавет, кој најмали, убо е тоа, убо чувство. Последниот напор што очекувате? Па на победа и последната утакмица ќе ме. Да. Е, стигна е тоа футбол, значи не ги искористивме нашите шанси. Дечките супер си дире, им честитам, си ги искористија шансите, беа подобри вториот дона на Преваров. Победија со 2-0, им посаквам све него. Ние се надевам дека наредна утакмица ќе излечеме минимум реми или победа за да се пласираме во понатамошната фаза. Со оглед дека три екипи патуваат, можеби и тоа една победа ќе ги... Можеби со таа прва го разлика добра од 5-1 како најдобра трета да одиме понатаму. Ќе видиме. Денес на програмата се надпреварите од втората рунда во В и Г групите. Во групата Б ќе се сретат Сатевска Инес Горица, односно Бекче АСМ Рача. Во групата Б, Педикомерц Браништа, односно Белмерцедес Парадајз.